kilogrami, Pamenpenev Sindres Zabuchimiaka, evropskiot šampion против Фактуре Енгек за Нигерија. Моменталниот резултат 22:6 води европскиот првак Бучимјака и без оглед на овие ниското од овие три борби ги освојува новите два бода. Што значи екипата на Дејвид Чулц од Соединетите Американски држави и екипата на Бучимјака, шампионите на Америка и Европа, влегуваат во утрешниот ден, во утрешното последно трето коло со по 4 максимални бода и токму нивниот дуел ќе одлучи кој ќе биде светски првак во борење слободен стил, односно кој ќе го освои првиот интерконтинентален куп. Се враќаме на борбата. Први секунди од неа, Пламен Пенев, категорија 82 килограми, против Фактуре Енгек. Сега кај нигериците успеа само Виктор Кодеј во категоријата 90 килограми да ја добие борбата на продолжение против Андреј Ликов. Фактуре, Фактуре Енгек, но тоа исто се однесува и за Пламен Пенев. Сега и 20-та борачи тактизираат, 20-та борачи се трудат да не загубат поен. Сега Енгек пасивен и ќе оди на партер, а ќе се обиде Пламен Пенев. Може да ја остари својата намера, Илја Виловте не успеа. Фактуре Енгек доста добро се покажува во овие минути од борбата. Без поени, 0:0. Како и на публиката да е јасно дека победата на Бучимјака е веќе в джеп, па постепено олади во овие борби и сигурно со нетрпение ќе го очекува текот на утрешниот ден кога ќе биде и расплетот на првиот интерконтинентален куп.
покажува. Ние ще виж сега и усвоена е пасивен е Пенев. Но не успеа нищо да изкористи, освен това Енгек. Завърши регулярните 5 минути, а сега продължение от 3 минути. Енгер се повторва ситуацията сега в обратен смисъл по два пъти Пенев и Енгер. Судията Нишевич ги прати на партия, да тоа што премногу пасивно учествува в оваа борба. И поените, и првите два поена за Пенев. Не се доволни, ова продължение, бидејќи беше 0-0, а ако го остави третиот поен, се е готово. Поемо е доволен на Пламен Пенев да излезе како победник од оваа борба. Но прашање е дали ќе успее во регуларните, односно ова положение од 3 минути, регуларните 5 минути завршија. Да се излече од оваа незгодна ситуација. Игреистите ќе останат со кратки ракави од оваа средба против европскиот првак Бучемјака, ќе доживеат уште еден пораз. Иако сите одред најавуваат дека ете можна да се закитат и со златниот медал. Крајна борбата и победа на Пенев. 25-6 води Бучемјака. Следува борба до категорија 68 килограми.
Goran Kostadinov za Bućimjaka, a Ove je predstavlja ekipa na Reverse Club. John Ove, 22 godišnje, prvak na Afrika. Treći među kategorijama 6 i 8 godina predstavlja